И покрај енергетската криза, владата го одврза кесето. Од рекордниот буџет, тежок 4,4 милиарди евра, планиран за трошење до година, подели повеќе пари за речиси сите министерства. Има и за повисоки плати за дел од администрацијата, суди, обвинители, здравствени работници, образование, култура, инспектори. А не планира да се штеди ниту на набавките. Така, за купување возила, институциите ќе потрошат 5,4 милиони евра. За мебел 1,8 милиони. Најспорните ставки за експертите благо се намалуваат, но пак се високи. Така, за договорни услуги ќе се потрошат 116 милиони евра. За стоки и услуги 327 милиони. За трансфери пак до невладени организации има предвидено 12 милиони евра. Од буџетот пак на Министерството за правда, политичките партии до година ќе поделат 3,5 милиони евра. Следната година најмногу пари за трошење ќе има Министерството за труд, 822 милиони евра. За образование 470 милиони. Министерството за финансии пак функција на државата има 478 милиони евра на располагање. Министерството за транспорт пак ќе располага со најмногу пари досега, 192 милиони евра. 100 милиони се планирани за патиштата од коридор 8 за договорот со конзорциумот Бехтел Јенка, кој се уште не е подпишан. Од 4,4 милиарди колку што планира да потроши, дури 3,8 ќе бидат собрани, останатите ќе се обезбедат со задолжување на домашен и странски пазар. Половината од парите кои планира да ги потроши, владата планира да ги собере од даноци, дури 2,2 милиарди евра. 1,2 милиарди евра пак планира да собере од придонеси. Најмногу пари се планирани од данокот на додадена вредност, над 1 милиарда евра, или 140 милиони повеќе од годинава. Од акцизи има планирани 468 милиони евра или 57 милиони повеќе од годинава. Од неданочни приходи, административни такси, концесии се планирани 312 милиони евра, а 54 милиони од продажбата на земјоделско земјиште и обштествени станови, како и од дивидендата од Телак.